Почитувани присутни, драги пријатели, дозволете на почетокот да кажам една многу значена работа. Денеска во Македонија се организира фер, демократски и слободни избори. И како такви, тие се пред се победа на сите граѓани на Република Македонија и на државата Република Македонија. Секако тие фер и демократски избори се уште еден положен демократски тест за Република Македонија, особено на незиниот пат за интеграција во Европската Унија и во НАТО. И од тој аспект сакам на сите вас и на сите граѓани на Македонија да им честитам дека Македонија со заеднички сили на сите граѓани имаше слободни, фер и демократски избори кои ќе значат поен пус за Република Македонија на патот во нашите евроатлантски интеграции. Драги пријатели, дозволете да соопштам по конкретни резултати од оние што досега ги имаме на досега направените анализи, односно примените податоци. Од тоа што досега го имаме, можам да ви соопштам дека ВМРО-ДПМНЕ во прв круг победува во најмалку, потенцирам најмалку, ова се тие што сме сигурни, но очекуваме најмалку че 5-6 да бидат до утре, значи победува во прв круг во најмалку 25 општини во Република Македонија. А откако ќе ги имаме избројено сите резултати, како што спомнав, се надеваме дека ќе испадне конечната бројка над 30 општини во победа во прв круг на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Ќе ги спомнам, тоа се општина Кисела вода, општина Охрид, општина Прилеп, општина Гевгелија, Новаци, Петровец, Илинден, Демиркапија, Македонски Брод, Македонска Каменица, Кратово, Пекшево, Виница, Василево, Валандово, Радовиш, Кривогаштани, Конче, Сопиште, Крушево, Росоман, Босилово, Градско, Новосело. Почитувани присутни, покрај победата во прв круг во најмалку 25, а веруваме дека со пребројувањето на резултатите ќе бидат можеби над 30 општини, ВМРО-ДПМНЕ води во други 32 општини за кои што ќе има втор круг. ВМРО-ДПМНЕ убедливо води во Скопје. Коце Трајановски има предност од 2 на спрема 1.